Почитувани граѓани на Центар. Јас сум Гога Попгеоргиевски, доаѓам од твоја партија и на овие избори ќе бидам под бројот 28. Едно можам да ве замолам е да ги изгледате сите мои настапи, дебати и да ги видите моите и нашите ставови во поглед на решавање на проблемите на општина Центар. Мислам дека она што го понудивме, она кое се потрудивме е супер и дека може да помине и може да биде причина зошто да го дадете вашиот глас за мене, односно за нас. Нашата опција е нова, нашата опција е искрена, нашата опција нема задкулисни намери. Да пробаме заедно да направиме едно општество кое ќе биде инклузивно, да пробаме да направиме што е можно повеќе за што е можно пократок период, односно само еден мандат. Ви благодарам на сите, каква и да е вашата одлука, се надевам дека кој да дојде ќе направи подобро од ова што беше до сега. Ви благодарам и на сите медиуми што ќе ја пренесете оваа моја порака. Јас сум Ана Глигорова, носител на советничка листа за општина Центар. Зошто го одбравме токму ова место за пресконференција? Токму поради новите градби што се градат карши нас, наспроти нас, значи, наспроти полигони, тоа се огромните висококатници, кои беа претежно најголем процент државно земјиште, но некој реши, општина Центар реши комплетно да го приватизира и да се градат на сеизмичко подрачје. Значи, подрачјето под Скопје има една голема пукнатина. Затоа пишуваа геолози и во многу научни списанија на запад, дека на таа пукнатина не се градат згради повисоки од 12 до 13 спрата. Значи, бројот на коли што овде ќе се паркираат, автомобили, ќе биде огромен и ќе го загадува воздухот. Но да бидам позитивна, целата наша поента да се бориме против урбаната мафија, против дивоградбите, против сите оние кои ни го загрозуваат воздухот, значи сите оние загадувачи, за екоконтроли, со екодронови, за решавање на сообраќајот во Скопје, на метежот, имаме одлични решенија, јас мислам дека одлични решенија, и секако за социјалната правда. Значи, имаме одлични пакети за ранливите категории, народни кујни, значи, контакти, специјална социјална инспекција. Значи, која би ги покривала сите оние ранливи категории кои сметам дека се најважниот дел од нашата општина Центар. Ве повикувам да го дадете гласот за нас. Ви благодарам, медиуми, што ете го проследивте овој настап. Народе, кратко и јасно. Бараше многу опции, доби многу опции. Нема више само три опции, СДСМ, ДУИ, МУИ, овој и оној. Сега имаш неверојатно шарена листа на која што можеш да гласаш. На која што можеш да гласаш и излези. Битно е да гласаш. Битно е да градиме оваа држава, апропо градот, тој што е носител како главен град, да мислиме на него, да го сакаме, да го негуваме и да работиме сите, вклучувајќи и вас како гласач. Јас сум Агим Јонус, носител на советничка листа за град Скопје од партијата Твоја, што е реално и твоја, токму затоа и ви велам, има за кого да гласате. Ливчето твое, пенкалото твое, мислењето твое и партијата е твоја. Агим Јонус, твоја партија, број 28. Гласај, народе.